Обвинителството во град споднело обвинение против 14-годишно девојче по потекло од Црна Гора, кое на 17 мај беше уапсено под сомнение дека планирало терористички напад во центарот на тој австријски град на Јакомини плац. Дојавата за терористичка закана дошла од разузнавачката служба на пријателска европска земја која истражувала исламистичка келија во Германија и на тој начин дознала за онлайн активностите на девојчето во град.